Добро вечер. Минатата недела се одбележа Светскиот ден на здравјето, 7 април. Оваа година, како што одлучи Светската здравствена организација, ова одбележување беше под мотото «Победи го диабетот». Оваа вечер ние ќе проговориме за диабетот, но ќе проговориме и за причината број 1 за смртност, како во светот, така и кај нас, а тоа се кардиоваскуларните заболувања. Кои се симптомите? Кои се ризик факторите? Каков е начинот на лекување и можеме ли да превенираме? На оваа тема вечерва разговарам со доктор Боријанка Георгиева, интернист, субспециалист, кардиолог од специјалната болница Филип II. Таа вечерва ќе одговори на прашањата кои се причините, кои се ризик факторите и како да самите себе си помогнеме да си го подобриме нашето здравје, се разбира, и да подигнеме свеста. Доколку вие, почитувани гледачи, имате прашања на оваа тема, 0432306090 е телефонот на кој што слободно можете да се јавите и да поставите прашање на темата. Вечерва, како што реков, докторке, добро вечер, добре дојдовте. Вие сте за прв пат во К1 телевизија во емисијата Живе и здраво. Да. Добро вечер, поздрав до сите гледачи. Се надевам дека нашето дружење вечерва ќе биде корисно. Так. Ќе се трудам да бидам јасна и спремна сум да одговорам за на прашања кои ќе имат од страна на гледачите. Така. Рековме дека оваа година Светската здравствена организација го одбележа денот на здравјето 7 април, а под мотото победи го диабетот. Меѓутоа сите статистики говорат дека причина број 1 за смртност како во светот, така и кај нас, се кардиоваскуларните заболувања. Каква е состојбата со овие заболувања овде во земјава кај нас? Па и ние спаѓаме у така средно развиени значи држави. А у светски размери е се уште водечки фактор за смртност се кардиоваскуларните заболувања, така исто и кај нас. Диабетот не е случајно избран оваа година како борба за диабетот и добро контролирање на диабетот, затоа што е диабетот еден од водечите ризик фактори у кардиоваскуларните заболувања. А тоа јас во тек на нашиот разговор ќе ви кажам што чини, што прави диабетот, кои промени ги прави на крвните садови и зошто е толку важно да се добро контролира диабет и да водиме сметка за тоа. Така. Зошто кардиоваскуларните заболувања се се поприсутни кај нас? Па кардиоваскуларни заболувања тука значи у кардиоваскуларни заболувања спаѓа значи болести на самото срце, на крвните садови и сите таргет органи кои што пред се зборуваме за мозок, за периферна циркулација, за сите тие значи. А срцето е број 1 кој што е причина за голема смртност. А пред се тука е срцевиот инфаркт, тоа е најлошата и најтешката состојба која може да биде изненадна срцева смрт, ненадена која е најтешка и прифатлива и за семејството и за сите. И сета борба е да што помалку имаме такви случаи. Меѓутоа имаме и инфаркти со тешка состојба, со тешки последици, кога тоа иде у прогресија со срцева слабост. И после као срцева слабост се манифестира со нон-стоп значи, контроли, терапии. И тоа се терапии и у светски размери и црпувачки се и за самата држава, а и за самиот пациент. Значи тоа се препарати, медикаменти кои не се така ефтини. А ако сме го спречиле тоа, не би имале тоа, а пациентот би имал и поквалитетен живот. Не би бил толку врзан и со терапија. Значи, ако сме биле со диагнозата на време. Така. Каква е и која е симптоматологијата при кардиоваскуларните заболувања?
Мислам, кардиоваскуларни заболувања се широк појам, али ако зборуваме значи за срцето, ако зборуваме за срцево конкретно е за срцето, почнавме тоа затоа што е овај срцето уствари со најтешки последици, како што кажав. Меѓутоа симптоми, некогаш знаете најстрашно кога нема симптоми. И тука е има и такви случаи. Да, апсолутно, поготово кај диабетичари, значи. Кај диабетичари до симптоматологија и не е така нагла, не чекат све нешто се случи нагло, градна болка, да не може да се замара бргу, да има гушење. Меѓутоа имаме ние веќе заболено срце, уште ги немаме тие симптоми. Так. Значи нашата цел е да пристапиме кон дијагностицирање пред да се случат овие настани. Симптоми. Градната болка, ја обшто зборуваме, која зборуваме, болката е благословена. Кога ве нешто боли, вие ќе барате помош. Ако не ве боли, тогаш пуно пациенти кои ќе дојдат на преглед. Ја на доктор не сум бил. И ја знаете, вие ќе не значи да сте здрави. Тоа е, мислам, на самата значи, посета на доктор, барање една проценка на состојбата на здравјето, проценка на кардиоваскуларниот систем, пошто ние тоа го работиме, е мислам нешто така потребно. Тоа е веќе потребно кога ние цело време зборуваме дека е неопходно таков преглед, дека е потребно да се преземат мерки, затоа што значи помакот на срцеви удари на старосната структура е се подоле. Значи пред 3 дена ми беше пациент на 27 години кој доживел таков инфаркт со срцеви аритми, едва го спасиле со струйни удари, со се, мислам, и тој човек играл кошарка. И после тоа такви мислам добива болки и дошол на преглед. И добро што се нашол у институција здравствена, так, да можел да се реагира, иначе би било тоа фатално за неговиот живот. Дали тој пациент предходно имал некакви проблеми или тоа сосема случајно? Никакви, чак си тренирал за да се кондиционира. Меѓутоа, значи тоа се тие акутни состојби, ненадејни. Тоа не значи секому дека се случат, веројатно може у генетика има нешто или има некој од ризик факторите, пушење, хиперлипидемија, може има латентен диабет, може и у генетика има генетска предиспозиција за такви случувања, меѓутоа тоа е, мислам, страшно нешто. Така. Колкава е важноста од навремено дијагностицирање на било какви заболувања на кардиоваскуларниот систем, без оглед дали е тоа срце или пак крвни садови? Мислите колку е? Колку е важно навремено да се дијагностицира? Тоа го цело време тоа го потенцирам, значи да биде на време. И да немате тегови еден преглед, значи тоа ќе даде една базична ситуација на вашата кардиоваскуларна состојба. Какво е вашето срце? Значи, нашиот преглед во амбулантата се состои од добро взимање анамнеза и убаво кој ќе каже некој немам никакви тегови, чисто дојдов да се прегледам, да видам како сум. Сакам да знам од ваша страна, би сакал да спортувам, би сакал ово, или у семејството имам роднини кои или родителите мои имале инфаркти и сакат еден преглед. Тоа е добро, имаме доста такви пациенти. Значи, ние ќе го прегледаме и ќе сознаеме правата состојба, ќе ги направиме прегледите кои се состојат значи, од физикални преглед, правење на ЕКГ, која никош не мора нешто ни да покаже, значи, треба големи промени, па ќе ги тоа да покаже нешто. Нели? Потоа ултразвучна метода, тоа е ехокардиографија. Ја, значи, го правиме преглед на самото срце и проценка на функција на левата комора. Значи, функција на самото срце, глобална негова функција и на левата комора. Дали има систоло-диестолно пореметување, дали има намалена истисна фракција, колку да е падната моќ на истиснување на крвта. Потоа, кинетика на самите зидови, дали се синхронизирани. Значи, се си има своје. Какви се зидовите на самото срце, потоа ги пратиме валвулите, тоа се клапите, што би рекле. Тоа се валвули кои значи, помагат у циркулација на самата крв и ја потиснуваат крвта да се иде у свој смер и сето тоа као саат функционира. Ние не сме свесни на тоа работење. Тоа е под контрола на автоматизам, тоа е под контрола на еден синусен чвор кој ги дава импулсите да имаме синус ритам и точно откуцај на време и синхронизирани одговори на самото срце. Ако имаме промени у валвуларниот апарат, да се тие поминале некои инфекции, да се вродени мани, и тоа го
to je naša ta zadaća. Znači, valvularni aparat, ako procenimo uz isti od pregled, ako se mora i to je saopštenije koje god nije posle, kažemo me. Potom gledame periferija, to je znači gledame karotidnite arterije, Doppler pravime. To se krvni sadovi koji se najdostapni na, da go procenime intimni od sloj, to je vnatrešni od sloj na sama ta arterija, da li ima zadebelovanje, da li ima početni degenerativni promeni i da li ima plaki koji se talože tamo i posle pravat obstrukciji ili poremetuvanju sama ta cirkulacija i najčesto se, ako imame značajni stenozi, izmeniti plaki, najčesto se i glavni ti pričinitelji na moždanite udari i golema invalidnost. Potom pravime Doppler na periferni krvni sadovi, na nozite, procenka kakva je cirkulacija kaj pacijentu, da li ima promjeni ili ne. I ako najdeme jedna normalna sastojba, to je dobro. I toga što kontrolite poredki i nije potom barame funkcionalni testovi. Obično, kaj takvi prvi pregledi, pored ova strukturna procenka na samo to srce, pravime i funkcionalna procenka na srce. To ideme preko stres testa. Opteretovanje. Znači, kako imame promjeni, to je mnogo jedna ubava, jednostavna metoda. Iako dobro se protumači, znači, dava dosta podatoci. Znači, na traka se ide, to je stres test i mi ga pratime nekoliko parametri. Iako je test otvore, dobro. Međutim, često pati imame promjeni. Od pojava na aritmi, koji može da biti teški i značajni. Promjeni na samite na EKG koju kažu da je potrebno ponatamošno isledovanje ako se jave tije promjeni ili ako se javi bolka i pacijentot ne može da produži i to na nisko nivo na opteretovanje, to je veke procenka koja pacijentot treba da produži svojite ispitovanja, a to je koronarografija ili ako smeta me da ne bi bila neophodna koronografija, kompjuterska koronarografija koja je pomalko agresivna, ali najegzaktna je koronarografija klasična, sokateter, to pacijenti te govije, znači treba da idem na bušenje. To oni go takav, znači svijekoj vtor, to agopra. To znači doktorka bušenje. To je u stvari pristup sokateter koga se pravi procenka na samite krvni sadovi. To je egzaktna metoda koja kajno se raboti svijekoj den to rutinski. Pristupot je preko raka, preko arterija radialis. I pri samota koronarografija go gledame koronarni od status. To je mnogo važna procenka. I on može da bide od normalne naut, do promjeni koji je barat sledenje ponatamo, do promjeni koga imame značajni stenozi i koji može da se reša copiti si sustentiranje ili dilatacija. Potom promjeni koji se mnogo izrazeni, koji se na poveke mjesta, to nije vikame poveke sadovna, na poveke sadovi izmene to, a koga se tije lezi dolgi, koga tije ne može da se reša sustentovi, ili se na takvi mjesta koji se ne bi napravile dobro ako ga istentirame i toga što se odlučuje za bypass. To je znači revaskularizacija na srce to. To je naša ta uloga, mislim, kao i takav pregled. Znači, mislim, nije sme tije što treba da kažem. Kaj nas se to raboti u isti den, sve to se završuje. I mislim, mnogo brzo i pacijentot ili ke nema nešto, ili ke ima nekoj naš nauč što smo ga dale i da se ponatamo sledim, ako nema, ako ima nekoj promjeni na valvula ili nešto, ako nije komora su namalena udarnata funkcija, rešekciona frakcija, toga što nije barame zašto je to tako, ako je to srce već je prošireno, da li je to bila nekoja prisutna hipertenzija koja s golemen krven pritisak, koja je neadekvatno lekuvana i srce to trpi, ide i posle to ađa u jedna golemiot napor, golemiot krven pritisak, to je golem optovar za srce to i ona jednostavno se širi i popušta. To je mnogo jedna, kako da vi kažem, za mene mnogo mi je teško koji kad vidim pacijent lekuvan 10-15 godina su hipertenzija i kad dojde su izdilatirana komora. Znači, ili pacijent ne si izimao lekove adekvatno, ili terapija ta ne bila dobro... Pa ne, znači, svega terapija ta ne je samo monoterapija. Znači, poveke
лекови кои пациенти не сакат. Зато се иде кон тоа да се прави терапија со едно апче. Знаете, 2-3 лека во едно апче да биде пациентот покомотен, да не мора да пие 10 таблети и нормално дека ќе остави некоје. Тоа е, значи, можда некојаш и полифрагмазија, многу давање на лекови. Меѓутоа, Запад иде кон тоа кај комбинирана. Почнува и кај нас. Меѓутоа, жално е што кај нас комбинираните препарати не идат на позитивна листа. Во главном се купуват и за пациентот се поскапи. И значи поне и ќе пијат месец-два и доаѓат, знаете, мене, јас сум пензионер, најдите друга, значи супер ми беше, меѓутоа не можам да издржам ваква терапија, не можам тоа да го финансиски поднесам, зашто не е ден-два, тоа со месеци треба да се пие. И тука сме малку ограничени у терапија, затоа ние гледаме сепак да биде можда комбинирана терапија, али да не биде сите на листа која мора да ја плати, мислам, да не се на позитивна листа. Так, так. Значи, ако би можело тоа да го покрие и леко иде на листа, текој сме при тоа, разбираме состојбата, подобро да биде лекот даден и користен, него не. Значи, тука зборувам, значи, за срцевата слабост, која може да биде, значи, нелекувана хипертензија, проширена срце и веќе манифестација на срцева слабост. Тука е нашата улога да го лекуваме пациентот и да ги ублажиме симптомите и да му подобриме квалитетот на живење. Така. Споменавте хипертензијата или зголемениот крвен притисок. Дали кога пациентот ќе добие висок крвен притисок, ќе живее цел живот со тоа, со терапија, или може да се стагнира? Све зависи која хипертензија и како. Значи, имаме најголемиот број, процент пациенти сме, се со есенцијална хипертензија. 80-85% до 90% есенцијална хипертензија, која се лекува, меѓутоа таа е упорна хипертензија, додека секундарна хипертензија, која е причина некој друго заболување, значи дали се тоа бубрези, дали тоа хормонално, или некои тумори кои се секреција прават на такви хормони кои доведуваат до хипертензија, тоа е тај секундарен тип на хипертензија, тоа е оцрнување самата причина и притисок ќе се смири. Додека кај есенцијалната хипертензија, во почетокот, кога се тоа високи вредности, нас е многу тешко да, значи, кај едно веќе изменето срце, го смириме крвниот притисок, меѓутоа, потребни се ние правиме консултации, после, знаете, да дојдат, да намалиме терапија. Јас сум прва која да не биде многу лекови, нај необходното. И во главном ќе останат со оно најнеопходното. Меѓутоа, често кои овие хипертензии упорни и третокерни, кога ги постигнеме оптимално ниво, кога пациентот ќе се чувствува добро, кога ќе му се повлече симптомите, ќе нема замор, ќе нема гушење, кога ќе расчистиме сите ситуации дека не само хипертензија во прашање, дека нема и други коморбидитети, тогаш ќе го оставиме на тие најосталните лекови и, жал, мора да ги пи. Так. Кои се ризик фактори кои што доведуваат до кардиоваскуларни заболувања? Па ризик факторите, еден од основните е управо што го спомнавте, диабетот. Тоа е 80% водечи ризик фактор кај кардиоваскуларни заболувања и промените кои ги прави диабетот на самиот ендотел на крвните садови, и тоа повеќе на ситните крвни садови, артериоли. И значи доаѓа до дисфункција на самиот ендотел на крвниот сад. А дисфункција е тоа, се менја, тој се менува и станува слаба точка за акумулација на липиди. Значи, сега идеме на второто. Кога имаме диабет, често поред диабетот имаме дислипидемија, тоа е зголемени вредности на мастите во крвта. Тоа се холестерол и триглицериди. Кај холестеролите имаме добриот и лошиот. Добриот треба да е висок, тоа е high density, а до LDL треба да бидат ниски. Меѓутоа, почесто е обратното кај диабетичари, лошиот холестерол е висок и триглицеридите. Секојш триглицеридите пратат недобро регулиран диабет. Значи, ако диабетот не е добро регулиран, триглицеридите се високи. И колку да даваме ние статини, значи, лекови да го регулират овај липидниот статус, додека не се регулира добро шеќерот и гликемијата не постигне еден оптимален ниво, и да трае тоа подолго, ние ќе имаме проблеми и со липиди. Значи, имаме диабет, липиди и
Често е тука поврзан и крвниот притисок, високиот, и тоа е од ризик факторите. Так. А потоа доаѓа пушење, гојазност, голема обезност, поготово обезност од типот на зголемена body mass и зголемени масни наслаги околу стомакот, околу телото. Значи, кога се мастите акумулирани тука, и тогаш се јавува и доаѓа до тешка регулација на, ако е веќе диабетичар пациентот. Значи, додека не се изрегулира и килажата, тешко доаѓа и до регулација на, зашто доаѓа до инзулинска резистенција, до так. И други многу пореметувања кои не би сакала многу да ги сега овде обсервираме. Меѓутоа, сето тоа се ризик фактори. Так. А потоа стресот, не го напомнав. Так, стресот, тоа беше моето следно прашање. Стресот и недоволна физичка активност. И начин на исхрана. Која е исхрана? Која е исхрана? Што се храни? Гледате, цели кампањи се водат кон тоа. Па и тоа е игра у регулација на диабетот, нашата исхрана. Македонија со традиционална исхрана, кај има многу калории, многу масти, термички се обработува многу храната, така, а толку имаме многу зеленчук. И потребно е, значи, сеја почна тоа е веќе, доста поготово е, гледам кај младите, што е позитивно. Значи, од мало дете се учи како да се храни, што да консумира. Да не се иде на многу сладки работи, тоа е белиот шеќер. Кристалниот шеќер, бел, таа гликоза е една која прави обезност, гои, калориски ве задоволува и убаво ви потоа. Меѓутоа, полека-полека се користат калориите други и доаѓа до обезност. И плюс тоа, ако седите цел ден, ако сте пред компјутери и таква ви е работата, потоа сте преморени и немате време за себе да шетате, да сте на воздух, да се рекреирате. И сето тоа секојдневно, и уште ако и пушите, тоа е сето тоа собрано на една вас, се е тоа ризик фактор. Так. Кои се првите чекори кои се прават при лекување на кардиоваскуларни заболувања? Ајде да започнеме со високиот крвен притисок. Дали тука и нискиот крвен притисок исто така спаѓа? Не, нискиот крвен притисок често е врзан со самиот хабитус. Мислам, тоа е така на ниски крвни притиски, па они се, луѓето се навикнати. Имате голем број луѓе кои се со низок крвен притисок, че цел живот си функционира добро. Меѓутоа имате и состојби кои се тешко толерират, поготово топлите периоди кога е доаѓа и до колапсни состојби, кога не се консумира доволно течност. За целиот метаболизам, поготово и кај диабетичари, неопходна е вода. Значи, вие во тек на денот, без 2 литри, до 2 литри вода, организмот не може да функционира. Многу му е подобро кога клетката ќе добие водата, значи сите метаболни процеси што се случуваат во организм, се врзани со вода. Значи, кои се првите чекори за лекување? Освен тоа што треба здраво да се храниме, нели? Здравата храна, да се избегнуваат овие ризик фактори, што ги реков ја. Тоа е стресот, пушењето, да се избегна. Значи, у исхраната да се ослаби, да се иде, да се рекреира, да максимално и потоа, ако веќе има хипертензија, идеме со медикаменти. Значи, кај веќе ставовите не се толку ригорезни да се одма почне со... Значи, наша е проценка која ќе почнеме со антихипертензивна терапија. Меѓутоа, антихипертензивната терапија се вклучува кога сите овие мерки не довеле до нормализација на еден крвен притисок и пациентот има главоболки, има замор, има палпитации, чувство на неправилна работа на срцето, не може да го издржи денот, се замара или понекот чувство на гушење. Тогаш мора да се иде со антихипертензивни лекови, а на нас е да решиме кои. Имаме голем број на добри лекови. Така, така. Сето тоа е индивидуално, да. Веројатно. Па, значи, ја реков при самиот преглед, ние ја направиме проценка, иако тоа е едно нормално срце, ако нема хипертрофија, ако нема и други, нешто друго не најдеме, значи иде се со монотерапија или два лека. Так. Значи, почнуваме постепено и потоа, ако се сите овие преземат мерки што ги ја наведам. Иако имам пациенти кои пославеле, кои биле преку 100-120 кг, кои ќе намалат тежина, не веруваат. Вие ќе немате рекордних притисок.
И после просто и сами не верува. Така. И тоа се, мислам, млади луѓе кои се едноставно, ете така, заборавиле. Се заборавиле, што велиме ние. Меѓутоа, ние сме тие што мораме построго да делуваме, зашто, зошто еден млад организам да се изложува ради непочитување на тие основни правила за својото здравје. Значи, тоа е култура на живење, тоа е секој кој ќе седне, све ќе изеде, ама зошто? Нема потреба. Тука морам да го напомнам и многу користење на сол. Значи, многу се консумира сол. Солта е таа иста една од проблемите за хипертензивна болест. Она прави задршка на течности и пациент уште бара повеќе храна и се тоа врзи, се влегува еден циркулус вициозис од кој потешко се излегува. Али мора да се направи стоп. Па тука и нашата улога да ги кажеме советите, да ги предочиме последиците кои ќе бидат сето тоа и да се прифати. Ако имаме добра соработка, има и добри резултати. Имам многу број пациенти кои се веќе добри. Така. Споменавте дека пред неколку дена имавте млад пациент. Да. Следното моје прашање е дали е покачена границата на пациенти кои што се помлади, а имаат проблеми, дали со висок крвен притисок или било какво кардиоваскуларно заболување? Да, па тоа ви реков. Живееме у така стресно време. Така. Работата е стресна, по цел ден се окупирани на работа. Значи, не се исполнуваат секогаш они очекувања што го очекувал да, на работното место. Значи, треба да се гради кариера. Сето тоа е стресно, не сте во можност секогаш што да го направите. Имаме многу сега и приватни бизнеси кои се со голем ризик и многу менеджерска болест, се викаме. Значи, пациентите доаѓаат, цело време се стресни, како ќе биде. Тоа се реални состојби. И тука едно ние да збориме, а фактичка состојба е друга. Значи, треба да се помогне тука, колку е наша, мислам, менеджирање, усето тоа, да не дојде до фатални последици. Така. Проговоривме за диабетесот. Дали овдека температурните разлики, кога преминуваме од едногодишно време во друго, дали тоа има некакво влијание врз хронично болните кои што... Зошто секогаш ги значи, кажуваме препорака за хроничното болни и кај повозрастните луѓе, значи да не излегуваат на високи температури, а исто така и на ниски. Знаете, со, поготово и луѓе со хипертензија, со кардиоваскуларни заболувања, затоа што крвните станува открти. Поготово и кај диабетичари, значи промената на крвниот сат е таква, ја прави структурата на крвниот сат ригидна, тврда, не еластична, нема флексибилност, не реагира на, значи вазомоторика е пореметена и не реагира на топло-ладно, толку и не се адаптира и доаѓа до тешки ситуации. Затоа е најдобро да се избегнат тие големи разлики. Сега гледате, имавме едно продолжена зима, лето, так. Сабајле 3, попладне вие 28. Не, имавме и минус температури, а на пладне негде околу 20 степени. Колку лошо влие тоа врз... Па, да, лошо делува, како и на крвниот притисок и на целиот кардиоваскуларен систем. Така, тоа е секој дневен стрес, веројатно, за организмот? Па стрес е, затоа треба да се прилагоди. Значи, и ние кога нашите пациенти им препорачуваме прошетки, секогаш им кажуваме, значи, тоа е времето кога не е многу сонце, кога летно време, а и зимно време да не е многу ладно. Така. И адекватно да се облечени прикладно. Така. Да проговориме малку за генетската предиспозиција и може ли нешто да се направи околу тоа, ако знаеме дека нашите родители или еден од нив имал било какво кардиоваскуларно заболување, да. Постои веројатно голема шанса и ние да го имаме. Многу тоа е важна генетика, така. Тоа е кодот, оно што е запишано у генот, од локусот, таму, генетскиот код. Значи, потребно е, ние кога взимаме анамнеза кој ќе ни оди пациент, секогаш прашуваме дали вашето семејство има пациенти, имате болник со кардиоваскуларни проблеми. Значи, тој имате цели семејства, цели лози кои се, значи, од млади имале инфаркти, имале срцева слабост, имале мождани удари, високи крвни притиски со тешки последици. Значи, тоа е она и ние сме веќе мораме поголем ангажман да дадеме пациентот чим е дојден кај нас, значи и со нашиот преглед, и со нашите превентивни мерки,
i medikamentoznata terapija i ranata dijagnoza na promjenite ako ga ima i intervencija. Vi kažav koji, ja već je go kažav malo, već je go kažav to, da li što je potrebno i da isključime koronarna bolest, da isključime karotidna bolest, da li ima golemi naslagi na ovije plaki i da li sad ti je seriozno zagrozuvački naslagi, pominja veli me ima značajne stenoze ili ne. Ako najde me značajne stenoze, pravi me kompjuter koji je mnogo poprecizan od naše od Doppler. Ima me nekog špresici koji ne može me da fati me dobro ili del koji nije ne može me da go vidi me, znajete. I kompjuter od 64 slice kompjuter koji imav me do sega, a sega veke moram da kažem u nova bolnica je mnogo, mnogo posofisticiran i mnogo po dobar aparat, to je 256 slice kompjuter koji imame ušte poprecizni snimki i poprecizni dijagnozi od ovoj, mada i su ovaj aparat mnogo, mnogo napravivne, da vi kažem. To je jedan golem broj pacijenti koji mi je pronajdov me karotidna bolest i prevenirav me, znači to bi je suboklozi, skoro okluzi na krvnite sadovi, ili okluzija na jedna i preteće okluzije na druga. So veke moždani udari, što ja velam, ne treba da dojede to, pa da pravi me ovije promedju to. Znači, toga što se intervenira hiruški, to je enderektomija, se karotidna tarta je se otvara. So hiruška intervencija, koja kaj nas isto u Filip Tori se raboti rutinski i imame golem broj pacijenti koji se veke operirani. I isto za periferna arterijska bolest koja isto dijagnosticira me kaj nas. Ako nije najde me promjeni plaki, počnu veki od golemite krvni sadovi, znači gore od ilijačne arterije preko femoralnite do periferije, do stapaloto. Ovdje posebno sme nasočeni kaj pacijenti su dijabet, zato što kaj dijabetičar je najgolemite se promjeni na krvnite sadovi. Pogotovo kaj dijabetičar je koji ne je dobro reguliran dijabet. Imame pacijenti sa dijabet koji su godini, imat dobra regulacija i verujte, dobro sačuvan na krvni sad. Koliko to znači? Na što se dolži to? Pa dobro reguliran dijabet, znači i koga je dobro reguliranio dijabet, nemame takvi nusprodukti od samata glikolica i nemame ova, što vi je kažem, destabilizacija na endotelu i nemame, znači, to je trigger faktor koji je početak da se pravi promjena u krvni ocat i da tuka se lepati i crvenite zrnca i belite zrnca i monot, sve to to, pa masnoti je dovaljati i sve to to se pravi jedno konglomeratna i to je plaka. To je plaka, to je to što go zapušuva krvni ocat. Znači, ako je, zato je važna ta glikoregulacija. Ja, i kaj pacijentite sa dijabetom obavezno sovetuvame i to se svjetski preporaki da se pravi to i tromesečni od znači glikozirani od hemoglobina 1C, kako je nazad od 3 mjeseci bil reguliran dijabetom. Iako je to 6,5 do 6,5, svega nekoj standardi do 7, ali do 6,5 je to je dobra znači regulacija. Međutim, ako to pomine nad 7, to je veke nedobro i treba malo da se intervenira ili da se dodade nekoj lijek ili ušte, znači da se smeni ako je takva promjena. Znači, zboruvame za dijabetot kao golem rizik faktor i zato rekao to je dobro što zdravstveno mislim je izbran dijabetot kao ova godina borba za dijabetot. Zato što se otkri i u pobogatite zemlje oni imat protokoli napravljeni što sve treba pacijent sa dijabet vo svojte kontroli da pravi. Koji pregledi i što da pravi. I go povikovat. Ако не е дојден, ке дојде да си го направи тоа. Значи, тоа е строга контрола, тоа са многу организирани држави. Мислам, тоа има покушај сега и кајно се прави, се повикуват. Тоа зборувам за клиничка нивна процена. Они си идат у диабетолошки центри, се прави контрола кај диабетичари. Меѓутоа, треба да се прави и клиничка процена во смисол на сето ова што го ја зборувам до сега. Колку има одрас на сите други витални органи. Колку има одрас на срцето, на мозокот, на очите, на бубрезите. Не ги спомнав тука, зашто збориме за кардиоваскуларни болести. Меѓутоа, диабетот полека со време, за бубрезите имат исто таква микроциркулација, многу се вкрвени и таму се доаѓа до промена на ситни на крвни артериолите на бубрези и доаѓа до диабетична нефропатија. Диабетична нефропатија е која се веќе појави,
Значи се јавува и откриват преку мокрење на протеинури, значи зголемување на вредности на уреја, на кретин, тоа се тие деградациони продукти, кога бубрегот едноставно веќе не е во состојба да се заврши својата улога што има. Значи да изфилтрира так. И да го остави организмот чист без тие деградациони продукти. Тоа е таа диабетична нефропатија, која исто нефролозите добро контролират и мора апсолутно да биде под контрола, затоа што често завршуваат со диализи, со хемофилтрации и потаму може да и со бубрежни тешки инсуфициенции. Така. Тоа е една од компликациите кои што настануваат нели од самиот диабет. А какви компликации можат да настанат од недисциплинирани пациенти кои што имаат било каков кардиоваскуларен проблем? Па, имаме, знаете, пациенти кои, кога видите колку сте они, колку го почитуваат оно што сте го вие кажале и од нашите одредби ги почитуваат, ја применуваат терапија, и ако нешто има промени, не консултираат, се јавуваат по телефон или ќе дојдат, не јавуваат консултација. Ние сме секогаш спремни за консултација. Ако има промени, да го смениме лекот, да смениме, или ако треба уште некоја диагностичка процедура да се направи, ако има нови симптоми, нешто ново да е дојдено. И тие пациенти сами си се грижат за своето здраве. И мене такви пациенти и нас ни дават уште повеќе потик да и вие поголеми ангажман имате кога се он води сметка за и вие сакате многу повеќе. Значи и пациентот и самото семејство е загрижено, сака да направи се. Меѓутоа имате пациенти кои едноставно прво кријат симптоми, не ги кажуваат. Второ, не почитуваат оно што одредбите што сте ги дали. Јас сум имала престој, подолги престој во Запад, конкретно Германија. За секое колку се почитува докторската одредба? Тоа значи јас останав фасцинирана колку они си веруваат на докторот и колку они си барат кој доктор имате таму исто градуирани функции на доктори кои се од операција и од обичен субспециалисти, субспециалисти и кои ќе им кажат што како они тоа го страшно почитуваат и имаат резултати. Додека кај нас пациентот чекува си прави што би он сакал да прави, а нешто е кажано. И често пати баш тие најважните лекови кои ние ги даваме, два лека да избегне и тоа е веќе крах готово, цел систем ви пропаѓа и поново се враќаме на истата ситуација. Овде сакам да кажам дека ние имаме голем број пациенти кои се веќе оперирани. Тоа е веќе задна 16 години работа кардиохирургија. Имаме голем процент на пациенти кои се со бајпас, со валвуларна хирургија, кои се оперирани каротиди, периферија и ние ги следиме. И веднаш ќе приметите ако некој не зема лекови и не почитува одредби. Значи се враќа на старото и прак има компликации, има реоклузии, запушување на графтови, тоа значи иде у срцева слабост. А ние сето тоа го правивме да не дојде до тоа. Така, тоа се тие ништо не сме направиле. Така. Да, тоа ништо не сме направиле, а тоа е за пациентот, знаете, просто е значи штетато е, тоа е страшна работа, ради незимање лек, не почитува нешто, да вие пак дојдете на почеток. Така. Колку често треба да посетиме кардиолог, без разлика дали имаме симптоми или не? Па видите, ово што го кажав, ако имаме еден нормален наот, ако немаме патолошки, ништо да не се најдем, нема. Тука ќе ги спомнам, значи, и хипертензиите, и валвулите, кога најдеме ние некоја стеноза или митрална инсуфициенција стеноза. Значи тие идат у годината. Еднаш, дали да, ако се појават симптоми, ќе си дојдат и побрзо. Меѓутоа, ако све си функцира како што треба, доволно и еднаш у годината. Кај помладите луѓе, кај не очекуваме прогресија на промените на 2-3 години. Значи да не ги јатрогенизираме, да не ги врзуваме со доктор, треба да растат, да се живеат нормално. Ако сме ние нашли една промена, не значи дека е таа приоритетна и да целиот живот биде подреден на тоа. Значи, треба да се живее нормално, да он фактички нема такви промени да си го квалитетот на живеењето толку смени. Знаете, не е наша улога само да све правиме црно и да кажеме трашно и тоа. Јас сум секогаш да се даде оптимистичка, али ако има проблем, да веднаш дојде. Меѓутоа, ако вие најдете една умерена аортна стеноза која е на почетокот, така и си прогредирали, тоа многу поспоро, али ќе ги кажете одредбите што треба да прави, што да се чува. Сваќате дали е тоа дегенеративна или воспалителна промена и како. И ќе си ги прави, и ако е млад човек, значи ќе си ги прави поредко, нема потреба да трча на стопка и доктор. Така.
Специјалната болница Филип Стори редовно прави акции за подигнување на свеста кај луѓето и за се разбира за кардиоваскуларните заболувања. Да. Која е пораката која што вие ја испраќате на таквите акции? Еве пораката која што вие на нашите гледачи би сакале да ја испратите. Па чувајте го своето здравје. Здравјето кога го имате, мислите така треба, меѓутоа ако ќе се поремети, ќе видите што тоа значи. Значи, акутните состојби кои стануваат наеднаш нагло, носат големи промени и за пациентот, а и за целото семејство. Наша улога е да што помалку имаме акутни, тешки состојби, да спречиме нагла срцева смрт, да спречиме, што реков, фатални инфаркти, кои многу ќе го оштетат срцето и ќе го инвалидизираат и онеспособат пациентот. Потоа да спречиме мождани удари, кои исто доведува до голема инвалидност и промени у квалитетот на живење, од неподвижност, промени у говорот, дизартрија од разен типот, потоа појава на периферна циркулаторна инсуфиценција, во смисол на такви промени кога пациентот не може ни 50 метра да оди, промени со гангрени, тоа поготово зборувам за диабетичари. Тука ќе го напомнам и тоа диабетичарско стапало, кај што треба сите усилби да се прават, затоа што е кој ќе се веќе појави, треба да се делува да не дојде, кога веќе ќе се појави и ќе дојдат симптомите, тоа што може да се прави, да се направи. Значи, ако се промени оклузија на големите крвни садови, магистралните крвни садови, од илијака, феморали, зодо, значи да се проценим дали стент, дали хирушка интервенција, бајпас, каква протеза, природен граф, каков граф, и да се направи реваскуларизација, да не дојде до ампутации, до ампутација, да губи утакна инстремент, значи да не дојде до инвалидност. Так. И пак ќе кажам да си го чува пациентот здравјето. Видите сега и у наша докторска фела имате доктори кои некогаш све прават црно или... Меѓутоа, многу е битен професионален пристап. Значи, професионалноста наша и да ви пациентот верува. Довербата е за мене многу важна. Ако мене пациентот не ми верува, за сето оно што го правам и кажувам, ние сме направиле ништо. Тоа е оној, знаете, контакт кога има доверка и верува и не збориме на памет. Значи, ние збориме со факти. Така. Има, нема и што треба да правите. Значи, за мене професионалниот пристап, пратење на збиднувањата, да ги пратиме новите методи, да пратиме новите содржини што се јавуваат и да ги имплементираме кај нас. Нашата нова болница сега што се отвори и која ќе почнува веќе. Вчера е направена првата операција, првата операција и ние почнува и се почнуваат доле и дијагностичките процедури. Што да ви кажам, тоа е сон кој порано кога одев во запад, кога сум ги гледала, сега тоа го имам и во Македонија. Мене ми е посебно често работам у таква институција. Значи, ви пружа сите можности да работите, а наше да работиме, да го примениме оно што го знаеме, да го прошируваме нашето знаење и адекватно и професионално да го применуваме. А пациентите да користат нашата услуга и нормално да ни веруваат. Така. Докторке Георгиева, јас ви благодарам за времето кое што го одвоивте и бевте гостин во емисијата Живе и здрав. Па благодарам и на вас за поканата. Се надевам, се трудев да бидам така со народни зборови покушавав. Некогаш е тешко, тоа е потешко да се изразите него со стручни зборови, али сакам да ме разберат пациентите. Колку ме разбра, се надевам. Тоа е нашата цел, се разбира. Се надевам дека успеав некако да им објаснам некои состојби. Ние мислиме, знаете, ако ни нас јасно и ниф им е јасно. Меѓутоа, често пати сакат повеќе пати да им го повториме тоа. И уште поедноставно да го кажеме, да они тоа го приемчат. Иначе, ако имаме лоша информација, тоа никој не сака да ја слушне. Меѓутоа, некојаш и нас не е тешко тоа да го кажеме. Кога ние не можеме нешто да помогнеме. Так. Кога сме, значи, тоа се такви тешки готови промени, кога ние нити хирушки, само еве вака со лекови можеме, кога е веќе некој е веќе закаснета состојба. Така.
Уште еднаш ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерашното издание на емисијата Живе и здраво. Јас ви благодарам на вниманието. Со нова тема се гледаме за 7 дена.